Едногласно со 12 гласа за судиите од судскиот совет ја предложија судијката Добрила Кацарска за нов член на Уставниот суд. Предлогот токму таа да седне во фотелјата на досегашниот уставен судија Владимир Стојановски, кому му истече мандатот во април, го даде судијката Гордана Спировска. Последниот збор го имаат пратениците кои за предлогот гласаат со просто мнозинство. Председателот на судскиот совет негира дека имало какви било политички пазарења околу изборот на Кацарска. Не, значи ние дискутираме повеќе време и правиме и анализи по однос на кој кандидат би можеле ние да го предложиме и мислам дека едногласни бевме сите дека Добрила Кацарска заслужува да ја предложиме како кандидат за избор на судија во Уставниот суд од редот на судиите. Беа во опција повеќе судии, меѓутоа на крајот анализите покажаа дека сепак Добрила Кацарска е испред останатите. ВМРО-ДПМНЕ во собранието ќе гласаат против Кацарска да седне во Уставниот суд. Факто што таа е предложена за уставен судија само еден ден по влегувањето во затвор на поранешната министерка за внатрешни работи, на која и досуди 4-годишна казна, за нив е доказ дека судијката е наградена за заслугата. Кацарска судеше и пресуди драконски казни за случајот Тенк за 27 април, потоа за процеси од специјалното јавно обвинителство, а беше дел и од судскиот совет што го очисти Зоран Заев во предметот подкуп. Кацарска ја осуди Гордана Јанкуловска за мерцедесот во кој што се вози Заев, а го осуди и Митко Чавков, значи двајца министри за внатрешни работи од претходната влада. Сега мандатот во уставен треба да ја е награда за испорачаното за потребите на мафијата. Покрај случаите 27 април и Тенг, во кој на затворски казни се осудени Никола Груевски, Гордана Јанкуловска и Ѓоко Поповски, Кацарска е позната и по судењата во случаите на СЈО 300, транспортер и подкуп. Таа е судија 30 години. Првпат избрана во 1986 година и во кривичниот суд работи на кривична материја, организиран криминал. Доколку биде избрана во уставниот суд, ќе има мандат од 9 години. До година мандатот им истекува уште на тројца уставни судии: Елена Гош, Никола Ивановски и Јован Јосифовски.